Близнаци, втората половина од август ви носи емоционален пресврт. Ако почетокот на месецот беше полн со двоумења и неодлучност, сега доаѓа време на јасност и изненадувања што можат да го разбудат вашето срце. Најпрвин да кажеме дека овој хороскоп е за забава и инспирација. Слушајте со интуиција и земи од него само што ти резонира. Но верувај си најмногу на себе си. И овој период ќе биде како свеж ветер. Ќе донесе нови луѓе, нови разговори и можност за флирт, што може да премине во нешто посериозно. Ѕвездите ве поттикнуваат да се отворите и да не се плашите да покажете што чувствувате. Ако сте во врска, динамиката со партнерот може да се промени, но на подобро. Можни се кратки патувања, заеднички активности или нови заеднички планови кои што ќе ви донесат повеќе радост. Ќе почувствувате дека повторно ја враќате искрата помеѓу вас. А доколку сте слободни, меѓу 17 и 28 август, вашата харизма е на врвот. Луѓето ќе ве бараат, ќе сакаат да бидат во ваше друштво, а еден поглед или случаен разговор може да отвори врата кон ново познанство. Но сепак, бидете спонтани, токму така љубовта ќе ве пронајде. И советот од универзумот е да не ја анализирате премногу љубовта. Понекогаш најубавите љубовни приказни започнуваат без план, само со срце што знае да се радува. Драги близнаци, ова е време да дозволите љубовта да ви донесе радост и свежина. Доколку ви се допадна ова видео, притиснете subscribe, односно претплатете се на каналот и споделете го со пријатели кои што се близнаци. Можеби треба да ја слушнат пораката од ѕвездите.